Центарот за култура Бели Мугри информира дека во тек е конкурс за учество во финансирање проект од национален интерес во културата. Станува збор за манифестацијата Нов културен бранд 2017, која што е на иницијатива на новото раководство на Националната установа, магистер Александра Димитрова, која што е назначена за в.д. директор на Центарот. Како што истакна Димитрова, Центарот за култура Бели Мугри всушност се нуди како една од можните локации за реализирање на предлог проекти на субјектите на кои што се однесува конкурсот, а тоа се автори од областа на културата, здруженија на граѓани, асоцијации, чадор организации и неформални групи. Досега Министерството за култура ја финансираше манифестацијата Топол културен бранд, во која редовно секоја година со програма се вклучуваше и општина Кочани. Манифестацијата Нов културен бранд 2017, според одлуката на Министерството за култура на Република Македонија, ќе се реализира во месеците септември, октомври и ноември, односно се до искористувањето на средствата наменети за оваа манифестација. Од Министерството за култура на Република Македонија сметаат дека манифестацијата Нов културен бранд 2017 ќе биде можност за докажување на автори од областа на културата, здруженија и организации со интересни програми и проекти кои ќе имаат национален интерес за културата. За повеќе информации за пријавување за учество, сите заинтересирани субјекти може да побараат во Националната установа во Центарот за култура Бели Мугри Кочани или на веб страницата на Министерството за култура на Македонија.